Народна банка подготвува предлог на закон за финансиски омбудсман кој би ги штитал правата на потрошувачите кога се во прашање финансиските услуги што ги добиваат. Подготовката на ваков закон е дел од програмата за работа на банката во наредната година, иако тоа не е нејзина обврска. Народната банка всушност нема мандат за заштита на тие права на граѓаните, па ќе понуди и измени на законот за Народна банка во тој правец.